Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме тортелини и чери домати со чипсот пармезан. Овој рецепт лесно би можел да претставува славење на македонското знаме. Блескаво светла и живописна црвена и жолта боја, но вкусовите според нивното потекло се повеќе италијански. Едноставни тортелини со јајца, богати чери домати и солен чипсот пармезан одозгора. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба една кафена лажица рузмарин, една конзерва домати, чери или исечкани, 250 грама тортелини, 75 грама пармезан и сол и бибер. За почеток на овој едноставен рецепт, ставете ги тортелините во зовриена вода. Додавањето маслиново масло и сол ќе го засили вкусот на тестенините додека се варат и ќе го спречи нивното лепење. На тортелините им се потребни околу 15 минути за целосно да се сварат. Следен ќе го направиме сосот. Загрејте малку маслиново масло во малечка делимано тава и во него додадете сол, бибер и малку рузмарин. Сакаме маслиновото масло да ги поприми различните вкусови, со што ќе се засили вкусот на сосот. Следни ги ставаме доматите од конзерва. Можете да ставите свежи, исечкани или изрендани домати, но доматите од конзерва ни даваат боја и вкус кои одлично одат со тестенини. Крчкајте го сосот на среден оган, за од него да отстраните дел од вишокот течност. Веќе имаме правено чипсот пармезан, па така земете една лажица полна со изрендан пармезан и ставете го во тава загреана на среден оган, а потоа оставете го пармезанот да се топи додека да добие форма на диск и целото сирење да се истопи. Време е за сервирање. Јадењето сервирајте го во чинија, прво правејќи основа од тестенините, а потоа ставајќи ги и доматите и сосот. Едно парче чипсот пармезан оставивме на отворач за вино, за да добиеме форма на цвет и јадењето ќе го завршиме со ставање на ова парче чипс на врвот, заедно со еден чери домат како украс. Ова е многу едноставно јадење, но со малку креативност направивме нешто забавно, шарено и живописно. Запомнете, јадеме и со очите и со устата, па затоа одвојте време и за презентацијата на храната. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во куината. Затоа биди вистински пријател и сподели.